Почитувани гледачи, поради самоволија, непрофесионализам и приватизирање на службата брза помош во Штип, денес не сме во состојба да ви го презентираме дневниот билтен што со годинини беше пракса. Вработен во телевизија Стар, вчера поради итна интервенција на близок член од семејството беше во просториите на брзата помош, при што имаше недоразбирање со дежурниот лекар. Објаснија од брзата помош. Телевизија Стар не е запознат со наведеното вербално недоразбирање, па оттука и зачудува ваквото необмислено образложение. Информациите кои редовно ги добиваме се од јавен карактер и ниту еден вработен од брзата помош нема право граѓаните да ги лишува од нив. Поради ова, Телевизија Стар писмено и усмено ќе го извести министерот за здравство Фатмир Меџити, бидејќи широкиот аудиториум на Телевизија Стар не може да биде заложник на нечие каприциозно однесување.